Здраво, драги гледачи! Добро дойдохте в новата епизода на Return Time. Животът на актерът понекогаш знае да биде тежък. Актерите в своят живот се приморани некогаш да работят работи, що не сакат баш да ги работят. Таков не е случаят на моят следен гостин, актерката Емилия Мицевска, добитник на наградата на Войдан Чернодрински за най-добра женска споредна улога. Како успева да биде позитивна, насмејана, среќна, не знам, а ако ви интересира, вие прашајте. Емилија Мицевска, поживејте. Емче, дали си спремна да говориш на сега прашање без да направиш ретурн? Не. Окей. Како се викаш? Ема. Сигурна ли си? Да. Што пие кравата? Млеко. Сигурна ли си? Не! Първа симпатия? Дарко. Протест против Родова еднакво или парада на гордостта? Парада на гордостта. Омелен лик кој што го имаш играно? Сите. Театар или филм? Театар. Фронт вумен на бенд или новинар? Што би фронт вумен на бенд. Вегите на Маријан Стојановски или Скопје 2014? Вегите. На Стомбриджо ти гледа, ти беше многу секси. Кажал познатиот кумановчанец со потекло од Белгија. Што сакал да каже? Визам дека ме сака. Како носиш? Оце што рече тој. Дали бираш костим или оставаш се во рацете на костимограф? Колку и да не сакам нешто да носам, оставено е на рацете на костимограф. Доколку не би била актерка, која е втората професија со која би се бавела? Актерка. Улога која би сакала да ја одиграш? Хамлет. Довршија фразата на мелодијата. Тарарам, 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 там. Тарарам, тарарам, парарам. На Бермуди, островот, со себе би понела кого? Љубовта. А во село за Бршани, општина Долнени, кој би? Љубовта. Кочани или Штип? Кочани. Јас или ти? Ти! Кога Скопје би носел име на драмски текст, кој текст би било тоа? Може да го измислам? Ново лисичен центар? Ново лисичен! Омелен роман? Неам поима. Фала ти, Емче. Леле, неам поима, реко. Одлично, одлично. Да, драги гледачи, това беше Емилија Мицевска. Ви благодарам. И Денис Абдула. И се гледаме наредна емисија. До тогаш немојте да правите ретурн.